Продолжуваме на нова тема со новото и воедно последно вклучување на колегата Мартин Николовски од Скопје. Доколку се веќе подготвени, прво да им посакам добар ден веќе, Мартин, заедно до тебе и до твојот соговорника. Она што ни најавуваше тоа дека битолската музичка група Фолтин за прв пат ќе настапи на сцената на Македонската филхармонија, па вистинските љубители на нивната музика ќе имаат една ретка можност да слушнат нивни композиции кои не така често всушност се отсвирани, така што повелете. За некого добро утро, за некого добар ден, зависи кој кога станува. Утрово во Македонија наутро разговараме со фронтменот, автор, поет, перформер и глас од кој веќе 3 децении ја обликува препознатливата магија на групата Фолтин, Бранислав Николов. Основани во Битола во 1995 година, Фолтин денес важат за група која успеа да создаде сопствен универзум преку комбинација од музика, театар и емоција. Бранко, добро утро и добре дојдовте во Македонија наутро. Добро утро, еден голем поздрав до гледачите на македонската телевизија. И така за еден убав повод и прекрасна тема да поразговараме во типично есенско утро. За концертот ќе зборуваме малку подоцна, меѓутоа првото прашање, Фолтин веќе 3 децении твори музика, меѓутоа она што е специфично за вашата група е тоа музика што се доживува. Како започна вашето патување, како вие станавте дел од Фолтин и како се развиваше во текот на годините? Па, ние едно друштво бевме кое што имаше интерес и за ликовна уметност, и разговори за филм, и за музика. И од тоа тргна идејата некако спонтано да се направи бенд на самите почетоци. Инаку лично јас претходно не знам, некој седенке по дома сум фатил гитара, тоа е на некој начин инстинктивно и интуитивно така да се посегне по тоа, некој повик наместо во дивината во музиката. Така. Бранко, Фолтин е препознатлив по стилот што самите го дефинирате како псевдоемигрантско кабаре. Тоа е нешто на почетокот на 2000-тите години. Како публиката реагира денеска на оваа музика? Па во нашиот класичен репертуар имаме, да речем, материјал кој што посега и во тие песни од почетокот, но од почетокот до крајот, до овие последни албуми и EP-а. Она што беше псевдоемигрантско кабаре, мислам дека веќе не важи, тоа е една фаза, една долга фаза беше. Така, не знам, на почетокот бевне поекспериментални, како течеше времето, се свртивне кон по-стандардна музика, така, не знам. Тешко е секогаш да се зборува за она неописливото за музиката, нели, како беше она, да се зборува за музиката, како да се танцува за архитектура. Така. Позади нас се наоѓа Македонската филхармонија, токму и поводот е тоа за денешниот наш разговор во сабота Фолтин Лайф во Македонска филхармонија, а во најавата стои дека ќе се изведуваат музика, односно песни што ретко се слушаат. Што е она на програмата што ќе го понуди Фолтин бенд за посетителите во сабота? Како што споменав, освен оној стандарден класичен репертуар, овај пат решивме заради јубилејот, нели, заради поводот, да дополниме со неколку постари песни кои што одамна не сме ги свиреле. И така имаме околу 25 минути еден пакет, изненадувачки пакет за оние сладокусци кои што се чести посетители на нашите концерти. Така. Значи ќе имаме можност да видиме музика, односно да чуеме музика така, што па и да видиме, да. Точно така. Вашата музика е чисто дел од театарски представи, но и од филмови. Колку ова искуство влијае врз вашиот авторски процес и дали театарот и филмот се веќе дел од вашето музичко ДНК? Па се, во нашите биографии онака заседоја големо место и филмот и театарот. Имаме работено над 30 професионални театарски представи тука и во странство. Филмови, да, исто така неколку, некои се познати, например Медена земја, Исцелител,
Исто јас многу ги сакам и со љубов и плати и жени документарците. И околу тоа колку е влезено во нашата крв, можам да кажем дека на некој начин и паралелно ние почнавме со театар и со снимање песни, да речем. Ете, како две различни дејности кои што се надополнуваат и така низ кариерата, кога ќе се заморевне од еден процес за создавање музика за албум, тогаш ќе преминевне ќе прифатевне да работиме на некоја представа и така со таа наизменична работа некако си дозволивне да и направивне услови за да можеме да работиме толку време непрекинато, 30 години за сега. Не се многу, ама не се ни малку. Вашиот бенд е препознатлив по интеракцијата што ја има со публиката. Кои се вашите очекувања од публиката што ќе дојде во сабота на концертот на Фултин во Македонската филхармонија? Па јас ги знам очекувањата од нас, ние ќе пробаме да го запалиме местото. Очекувањата се тие што ги имаме секогаш, значи јас секогаш слегувам во публиката и заедно со нив така сакам да го слушам тој што го викаат во театарот четвртиот зид и да се обратам директно кон нив и да бидам блиску со публиката и така да се чувствуваме онака непосредно. Така. Бранко, морам да ве прашам едно лично прашање, бидејќи двајцата сме од Битола, каква е реакцијата на битолската публика кон Фултин? Каков е вашиот однос со нив и дали чувствувате дека вашиот град ве обликувал на начин што денеска и се чувствува во музиката на самата група? Како викаат, никој не е пророк во своето село, ама ние не ја делиме публиката по место на раѓање и место на живење и место на посета. Секаде има добра публика, секаде има публика што ќе те одмине. Така што не знам, ако во смисла на тоа колку не обликувала, секако дека не обликувала. Ние сме битолски деца, што и да правиме во животот. Така. И сосема за крај на нашиот разговор, има се уште билети? Мислам дека има, не знам, последната објава беше дека има уште 200 пред неколку дена. Така се надевам дека ќе се исполни до последно место и тоа. Сабота во Македонска филхармонија. Оде во Македонска филхармонија на 22 ноември, нели? А во 8 часот отворање на вратите и така ќе се загрееме полека и до кулминацијата и после на прослава. Така. Долу во бифето. А ние ви посакуваме да имате успешен концерт, успешни музички изведби, се разбира дека ќе ве следиме како македонска телевизија. Ви благодарам, уште еднаш поздрав до гледачите на македонската телевизија и така, се гледаме на концерт. Утрово разговаравме со Бранислав Николов, фронтменот на групата Фултин, а Фултин Лайф ќе одржи концерт оваа сабота во Македонска филхармонија. Симона?